Денеска зборуваме за карфиолот. Некои велат дека е еден од кралевите на есента, кога се зборува за земјоделските производи, други велат дека не само што е вкусен, туку во комбинација со други земјоделски производи е и лек, односно добар за човековото здравје. Меѓутоа, нешто повеќе за карфиолот ќе ни каже нашиот редовен соговорник, господинот Ване Јованов. Господине Јованов, ова е карфиол. Меѓутоа, дали е лесен за одгледување, бара посебни услови или како? Вака се, одма да кажеме дека овој бара посебни услови, особено во сезоната кога веќе никнува и почнува да се заврзува, да се формира. Му смета сонцето и го пожутува, така да треба да се покрива. Пожелно е овие листовете да се исправаат, оно сами ги исправи природно он, ама меѓутоа сепак газдата треба малку да води сметка. Кога се сади, кога е берба? Бербата е сега, баш. Сезонско е, преку цела година скоро го има, до некаде после Нова година, па и до мај. Да, бара ли посебни услови, да речеме, почва, земја, слично? Да, секако. Да е миловито местото, да не е онаа земја, знаеш, црвеница, тие работи, посебно миловито. Добро, како јас ќе знам дека овој карфиол е квалитетен? Овој квалитетен карфиол ќе го знаеш, еве вака сега. Ако е добро набиен, добро формиран, да не е рацветен, оти он знае да се рацвете, и тој тогаш не е исто и овој. Овој е многу квалитетен. Значи, треба да се внимава да не расцвета, па да се обере, да се избере. Така, значи, да се обере во сезона кога е ваков, мислам дека камерата ќе го фате, да е добро завиен и он се кине парче по парче, е вака, кога се става и се спрема за зимница. Најдобар е и најквалитетен и најкорисен, мешан со корнишони, моркови, зелени патлиџани и динчиња или лубенчиња, ако има оние малите. Така. Има ли интерес за него? Која е цената? Цената е 60 денара, а интерес... Парче или од кило? Од кило. А интерес има секогаш. Во продолжение, еве ги цените на денешните производи што можеа да се видат на пазарните тезги. Тиквички 20 денари парче, домати 30 до 55 денари килограм, тиква 40, краставици од 20 до 35, пипер од 50 до 70, карфиол 60 денари за килограм, јаболка од 50 до 80, круши од 100 до 130, јапонско јаболко 60 и спанак 60 денари за килограм.